Почитувани, зад мене се спомениците од времето на Бранко Црвенковски, која како наследство и товар ни ги остави на сите нас. Има 600 големи фабрики и фирми кои ставија клуч на вратата. Зад мене се објектите како фабриката Струмичанка, претпријатието Агроремонт, фабриката Треска и десетици и десетици фабрики кои останаа затворени низ сите градови на државата. А тие објекти сведочат за времето во кое владееше Бранко Црвенковски. Сите овие фабрики се приватизираа по иста шема. Законите беа одлично покритие за она што нивните министри и директори го превземаа во претпријатијата со кои управуваа. Законите во парламентот во кој 4 години немаше опозиција, а СДСМ само одлучуваше, беа така скроени да менаџерите блиску до СДСМ прво ги обезбедија претпријатијата, им направија огромни долгови, а потоа си ги откупија за символични износи. Е, заради покриеноста со закони на криминалот што го правеа СДСМ, денес лажат и велат не сме виновни. Кога се обидуваа да си ја исперат нечистата совест, да си ја тргнат вината за над 200.000 луѓе, нашите татковци и мајки останаа без работа. Овие затворени и опропастени фабрики ја кажуваат вистината за криминалот на Бранко. Е, овие фабрики се спомениците и ремек делата на Бранко Црвенковски. Младите луѓе го гледаат она што сите го знаат. Разликата е во концептите. Разликата е во тоа што се гради и што се остава зад себе. Дали на граѓаните им се оставаат спортски сали, игралишта, патишта, медицинска опрема, реновирани и изградени училишта, компјутери, дали се оставаат и воведуваат принципи и правила, или се разграбува и уништува, се краде и лицемерно лаже, како во времето на Бранко Црвенковски. Благодарам.